Средби со учениците и литературни читања по повод одбележување на месецот на книгата. Членовите на литературниот клуб Копнеш преку разни активности се обидуваат да ја подигнат свеста кај учениците за почеста употреба на книгата и пишување проза и поезија. Оти факт е дека со употребата на компјутерите и брзиот начин на живот, децата заборавија на книгата и пишаниот збор. Литературно читање се одража во Основното училиште Малина Попиванова. Јас сум член на нашата секција за литературно читање и сите ние ученици имаме напишано по неколку песни за да им се представиме на гостите најдобро што можеме. Исто така и тие ни прочитаа неколку песни со кои можеме да составиме и ние наши песни. Кај нас членуваат многу членови, од кои значи над 100 членови имаме, од кои почесто нели доаѓаат ученици, а имаме и повозрасни членови кои почесто сме ние таму за да ги упатуваме помладите во нашата работа. Литературниот караван досега помина во гимназијата Лјупчо Сантов и во Основното училиште Раде Кратовче. До крајот на ноември членовите ќе ги посетат и останатите кочански основни и средни училишта.